Добро вечер. За прв пат во Охрид во приватната здравствена установа доктор Захариевски инвитро. Дали диклофенакот е штетен за работата на срцето? Кардиологот доктор Маджаров вели лекот не е штетен доколку соодветно се употребува. Ниските зимски температури и снегот поволни за земјоделците. Надица Маркович, магистр по туризам за ОДВА телевизија, ги споделува своите искуства околу можностите за вработување по струкада. Златото го враќа сјајот. Граѓаните се повеќе се одлучуваат за купување на златен накит. Републикански марш во Париз како израз на единство по терористичките напади. Ова се само дел од вестите во саботното издание на Дневникот. Гледајте не, започнуваме по најавите. За прв пат во Охрид во приватната здравствена установа Захариевски инвитро фертилизација. Ниските зимски температури и снегот поволни за земјоделието. Републикански марш во Париз како израз на единство по терористичките напади. Приватната здравствена установа Захариевски доби дозвола за инвитро фертилизација. За прв пат во Охрид единствена ординација во која ќе може да се изведе овој зафат е ординацијата на доктор Иво Захариевски. Досега пациентите на кои што им беше потребно инвитро оплодување се упатува во Скопје или во Битола. Околу 20% брачни парови се соочуваат со проблемот со зачнување во Македонија. Инвитро фертилизација за прв пат дозволена во Охрид. ПЗУ Захариевски доби дозвола за изведување на целосно инвитро оплодување во својата ординација од страна на Министерството за здравство, вели гинеколог доктор Иво Захариевски. Иако чекавме подолг временски период за оваа дозвола, тоа се исплатеше, потенцира доктор Захариевски. ПЗУ Захариевски доби дозвола за обавување на инвитро фертилизација. И фактички ние можеме да почнеме со таа работа. Меѓутоа, овој месец е во тек постапката за добивање договор со фондот. Така да пациентите ќе може да ги користат и услуги и на терет на фондот, од кога ќе добиваме, од кога ќе го направиме договорот со фондот. Она што е од голема важност е тоа што сите наоди кои се потребни за апликација за инвитро, како што е инсеминацијата и спермограмот, се покриени од страна на фондот и може да се прават во нашата ординација, вели гинекологот Захариевски. На тој начин ќе се намалат трошоците на пациентите кои досега мораа да одат во Скопје и Битола. Фондот си има цел еден репертоар на наоди кои треба да се поднесат во Скопје, во централата, во фондот, која после ќе ги разгледа сите тие наоди и ќе даде дозвола за обавување на инвитро фертилизација. Значи, пациентите добиваат ваучер и со тој ваучер ќе може да ги искористат било каде, во било која ординација која обавува таква постапка, вклучително и нашата. Целата процедура за инвитро започнува кај матичниот гинеколог. Со сите наоди се аплицира во фондот, пошто се одобрува ваучер со кој трошоците се покриваат, доколку пациентката ги исполнува сите услови. Проблем со фертилизитет имаат од 15 до 20% од брачните парови, вели доктор Захариевски. Дали диклофенакот е штетен за работата на срцето? Британските истражувања велат дека употребата на лекот го зголемува ризикот од срцев удар. Кардиологот доктор Светослав Маджаров вели дека лекот не е штетен ако соодветно се употребува и дека во последно време се препишуваат други лекови против болка. Од градските апотеки велат дека граѓаните го употребуваат диклофенакот само ако е препишан на рецепта, а не на своја рака, купуваат други лекови против болка. Дали лековите против ревматски болки треба да се земаат на своја рака или само со рецепти? Дали диклофенакот влие негативно врз работата на срцето? Последните истражувања од британските експерти велат дека диклофенакот го зголемува ризикот од инфаркт и бараат светска забрана. Во овој контекст кардиологот доктор Светослав Маджаров смирува. Тоа не се контраиндицирани лекови, диклофенакот влие на кај мултицентричните студии е забележено дека има зачестена појава на инфаркт. Меѓутоа, јас не би ги заплашил нашите пациенти да не го земат лекот. Лекот е штетен ако се зема на своја рака и треба да се внимава да не се користи како долготрајна терапија. Докторите во последно време препишуваат замена за овој лек, додава Маджаров. Лекот без разлика што сега во последно време веќе се избегнува од препишување, а се оди на препишување кон други нестероидни антиинфламаторни лекови, како што е бурфенот, кои во споредба
односно ибупрофен, кој во споредба со лекот што го спомнавте има помалку несакани ефекти. Од градските аптеки кои ги исконтактира екипата на ОДВА вела дека лекот се купува и на рецепта и приватно. Пациентите најчесто лекот диклофенак го купуваат ако е препишан на рецепта, а на своја рака купуваат други лекови против болка, во зависност од типот на болката како и возраста на пациентот, но и од тоа што на пациентот му делува во смирувањето на болката, такви лекови купуваат. Најчесто се купуваат ибупрофенот, кетоналот, наклофенот до даваат од аптеките. Голем републикански марш во Париз како израз на единство по терористичките напади. Превземени се високи мерки на безбедност, но заканите против Франција не се завршени, изјави министерот за внатрешни работи на Франција Бернар Казнов. Кон овој марш се приклучи и руската делегација на чело со рускиот министер за надворешни работи Сергеј Лавров, британскиот премиер Камерон, германската канцеларка Меркел, како и врвни луѓе на Европската унија. Утре во центарот на Париз ќе се одржи големиот републикански марш како израз на единство по терористичките напади, објави Sky News. На протестот се очекува да има околу 1 милион луѓе. Кон масовната поврка против тероризмот во Париз ќе се приклучи рускиот министер за надворешни работи Сергеј Лавров, кој ќе предводи руската делегација, се вели во сообштението на руското министерство. Во маршот ќе учествуваат и британскиот премиер Камерон, германската канцеларка Меркел, како и врвни луѓе на Европската унија. Превземени се сите мерки за да се обезбеди безбедноста за време на маршот. Безбедноста ќе се одржува на највисоко ниво во регионот на Франција, изјави министерот за внатрешни работи на Франција Бернар Казнов. Подржаната вонредна средба во француската престолнина на клучните министри со председателот Франсуа Оланд, Казнов изјави: сакаме да се задржи високо ниво на мобилизација и внимателност. Преземени се сите мерки за да се осигура безбедноста на маршот. Заканите против Франција не се завршени, предупреди Оланд. Денешнава средба беше со цел спречување на повторни крвави терористички напади, со цел зголемување на безбедноста, уште 500 војници дополнително ќе бидат распоредени во регионот на Париз, изјави министерот за внатрешни работи. Вчера вечерта на детската клиника во клиничкиот центар Мајка Тереза во Скопје убиена е 31-годишната ДЗ. Убиството се случило во 20 часот од страна на 22-годишниот НК од скопското село Петровец, кој неофицијално бил во љубовна врска со ДЗ. Против НК, МВР ќе поднесе кривична пријава за сторено кривично дело убиство. Вчера во 20 часот на детската клиника во клиничкиот центар Мајка Тереза во Скопје се случила вистинска драма. 22-годишниот НК од скопското село Петровец, откако ја убил 31-годишната ДЗ, се обидел да се самоубие. Полицијата навремено реагирала, со што го спречила обидот за самоубиство. Инако претходно во 18 часот, кога се сретнеле двајцата на покривната просторија, настанала вербална расправија, пошто НК физички ја нападнал ДЗ и со употреба на физичка сила ја задавил. Потоа од засега непознати причини НК го одвлекол и го оставил безживотното тело на една од покривните тераси и истиот седнал на работот покривот со намера да скокне од зградата и да се самоубие. Сега осумничениот бил забележен од еден пациент кој пријавил на болничкото обезбедување, од каде е пријавено и во МВР. Безживотното тело на убиената девојка веднаш било префрлено на одделението за интензивна нега, каде што и покрај напорите медицинската екипа не успеала да ја реанимира ДЗ. Околу 22 часот и 35 минути осумничениот е симнат од покривот и приведен. Против истиот МВР ќе поднесе кривична пријава за сторено кривично дело убиство. Убиената девојка била мајка на малолетно дете. Какви можности имаат дипломираните туристички менаџери да најдат работа според струката? Остануваат ли се уште горките искуства од немањето доволно пракса или работно искуство, потиснатоста од нестручен кадар со сосема други квалификации, далеко од она што е потребно за квалитетен и стручен кадар за туристичката дејност? Надица Марковиќ, магистер по туризам за ОДВА телевизија, ги споделува своите искуства околу можностите за вработување според струката, но и што е она што и работодавателите од туристичката индустрија најчесто го бараат и очекуваат од туристичките менаџери. Какви можности имаат дипломираните туристички менаџери да се вработат според струката? Дали на новите генерации ќе им се испречат истите недостатоци и проблеми при наоѓањето работа или сепак почнува да се менуваат работите на подобро? За ОДВА телевизија своето искуство го сподели и Надица Марковиќ, магистер по туризам. Таа вели шансите за пронаоѓање работа во оваа струка се минимални, но возможни со вложување на малку повеќе труд. Првенствено, значи, кога се избира, се треба да се избере еден најквалитетен кадар. За жал, кај нас е ретко тоа, значи го прават одредени агенции, јас не можам да дадам критика за сите, поради тоа што одредени агенции, значи, имаат реални огласи, каде што можеш да конкурираш,
Ако те изберат, те изберат, ако не те изберат, не те изберат. Значи шансите сепак за да се вработиш во својата струка се многу минимални. Поголем број можности за пронаѓање работа во туристичката дејност има во главниот град и странство. Но ако се нема желба за работа надвор од родниот град, тука во Охрид шансите се минимални и најтешко се наоѓа работа баш тука, објаснува Марковиќ. Колку работодавателите бараат од туристичките менеджери да имаат одредена пракса или работно искуство, колку е тоа пресудно во пронаѓањето работа во оваа дејност? Марковиќ вели дека оние кандидати кои ги имаат овие квалификации имаат и големи шанси. Најчесто значи се бара одредени искуства, пракса, но оние кандидати кои што имаат одредено искуство имаат повеќе шанси за да бидат вработени. Марковиќ дополнува дека помладите генерации денес имаат и поголеми шанси, бидејќи имаат и пракса за време на школувањето, било тоа да е во средното гостителско училиште или на факултетот за туризам. За разлика од постарите генерации, кога најчесто самите си наоѓа пракса или евентуално работа со пониски квалификации, само за да се стекне со потребната пракса и искуство во туристичката индустрија. Снегот и ниските температури кои што изминатиот период го зафатија Охридскиот регион поволни за земјоделието. Земјоделците велат, ако нема зима, нема ни берикет. Ванчо Стојановски истакнува дека изминативе години поради повисоките температури во зимските периоди, земјоделските култури претрпеа многу болести, а во оваа година тоа ќе се намали на минимум. Земјоделците се надеваат дека доколку зимава повторно падне снег, ќе даде голем допринос за заштита на житариците. Ниските зимски температури и снегот кој изминативе десетина дена ја зафатија Македонија имаат позитивно влијание врз земјоделието. Додека сите се жалат на студот, мразот и снегот, земјоделците се радуваат. Тие велат дека снегот даде голем придонес за заштита на житариците. Велат, ако нема зима, нема ни берикет. Бидејќи ете минатата, па и неколку години наназад, немавме некој така зими беа доста надпросечно високи температурите, така да бевме соочени со многу болести, имавме доста појава на штетници во летниот период, така да во ова година сигурно тоа ќе се намали на минимум. Снегот не беше толку висок, но беше доста влажен и тежок, па поради тоа имаше доста оштетувања кај одредени пластеници каде некаде за жал и падна, истакнува за Одва телевизија Ванчо Стојановски. Поради ниските температури внатре во пластениците имаше и смрзнување на салатите, додава Стојановски. Ете, се слуша во Македонија некои информации дека поради овие ниски температури ќе страдат расадите, али релативно мислам дека тоа се однесува за Источна Македонија, каде за оранжериите се веќе спремни расадите за расадување на пипер и на патлиџан. Земјоделците препорачуваат пред 15 до 20 април да не се врши расадување во пластениците, а семето да се фрли некаде во првите дена од февруари. Тие се надеваат дека барем уште еднаш или два пати ќе падне ваков снег, па со тоа ќе се зголемат нивоата на водотеците, а ќе се задржи влагата во почвата, што е многу битна и за понатамошниот раст на житариците и другите култури во земјоделието. Златото го враќа сјајот. Граѓаните се повеќе се одлучуваат за купување на златен накит, а не е мал и бројот на оние кои што се одлучуваат да го продадат. Слободан Булевски од Златарата Бона Сера истакнува дека поради падот на цената на златото на берзата последниот период, зголемена и побарувачката. Во моментов цената на златото во Охридската чаршија се движи околу 33 евра за грам. Побарувачката на злато во Охрид е во нагорна линија. Златарите од Охридската чаршија, каде се сконцентрирани голем број златарски продавници, велат дека во денешно време граѓаните се повеќе се заинтересирани за купување злато. Слободан Булески од Златарата Бона Сера истакнува дека граѓаните се почесто се одлучуваат да се поноват со некое парче златен накид. Па сега во последниот момент, последно во време на 5-6 месеци повеќе се заинтересирани со падот на цената на златото. Скоро 30% за разлика од пред една година, две, кога цената на златото беше во берзанска цена на 40 и нешто евра на 1 грам, сега е околу 30 и нешто евра, тоа е 30% пат. До предизвестно време земјава беше зафатена од така наречена златна треска. Поради високата берзанска цена на златото, граѓаните забрзано го продаваа своето злато, но и денеска има граѓани кои се одлучуваат да го продадат своето злато, додава Булески. Има чести случаеви, тоа многу случаеви, не чести случаеви, и пак ќе повторам, повеќе тоа беше во цената на кога беше повисока цената на златото,
добра цена на злато, па скоро 1 грам го откупувавме 20 евра, а сега 30% помалку. Повеќе имаше откуп на злато, него продажба на злато во периодот од 2012-2014. Во моментов во златарите во Охридската чаршија цената на златото се движи околу 32, односно 33 евра за грам, или берзанска цена од 36 до 37 евра, што представува 30% помалку од лани. Булески објаснува дека цената на златото најмногу зависи од вредноста на нафтата на светските берзи и вредноста на доларот. Уште две вести од светот кои што го одбележаа денешниот ден. Во американската држава Мичиген најмалку едно лице загина, а 22 се повредени во верижниот судир на 123 возила. Причина за несреќата биле снегот, силниот ветер и слабата видливост. Опашката на авионот на Ер Азија била извадена од страна на индонезиската морнарица. Се уште се трага по црните кутии кои што се од суштинско значење. Најмалку едно лице загина, а 22 се повредени во верижен судир на 123 возила, при што се запалили камион со пиротехника во американската држава Мичиген, соопшти денеска тамошната полиција. Во соопштението се наведува дека причини за несреќата биле снегот, силниот ветер и слабата видливост. Несреќата се случила на меѓународниот пат во областа Каламас на околу 250 км источно од Чикаго. Меѓународниот пат во областа Каламас е затворен за сообраќај во двата правци. Сообраќајот е целосно во прекин во радиус од 5 км, бидејќи се запалил уште еден камион кој превезувал метанска киселина. Граѓаните кои живеат на ова подрачје се евакуирани. Локалните представници изјавиле дека во судирот има поголем број повредени лица. Во несреќата 4 камиони и 2 автомобили се запалиле веднаш по ударот. Снегот и замрзнатите патишта се причина за бројни сообраќајни несреќи на целата територија на Мичиген. Индонезиската морнарица ја извади опашката на авионот на Ер Азија што се урна пред две недели, при што загинаа сите 162 лица во авионот. Опашката од авионот е извадена на длабочина од околу 30 метри. Индонезиските истражители се во потрага по црните кутии кои се од суштинско значење во расветлувањето на трагедијата. Пребарувањето на телата и на другите делови на авионот се одвива бавно, бидејќи е попречено од сезонските дождови и брановите во морињата. Полекано, сигурно сервисот за китеринг услуги на Факултетот за туризам и гостителство станува препознатлив. Со инсталирање на новата опрема во периодов на зимскиот распуст, очекуваме од февруари поинтензивно темпо на работа, како и соработка со игротеките, вели професор доктор Ангела Крстановска-Василевска. Како китеринг сервис нудиме три вида на услуги согласно барањата на нашите клиенти, додава Крстановска-Василевска. Како функционира кетеринг сервисот на Факултетот за туризам и угостителство во Охрид? Професор доктор Ангела Крстановска-Василевска вели дека се уште не се вклучени во работата со големо темпо, бидејќи се чекаше периодов на зимскиот распуст да се инсталира новата опрема. Во февруари стартуваме со новата опрема во кујната, со што планираме поинтензивен кетеринг, како и соработка со игротеките. Полека, но сигурно стануваме препознатливи, додава Крстановска-Василевска. Веќе во последно време почнавме на вистина да стануваме препознатливи на пазарот. Со тоа што изгодивме мала брошура, не брошура, него наш леток со кој што ги рекламираме нашите производи. И на тој начин, буквално, сите кои што имаат одредени манифестации, можат да си порачаат конкретни производи и конкретна храна од нашиот од факултет. Од нашата кујна излегуваат голем број на производи кои се наменети за кетеринг услуги. При тоа како сервис нудиме три вида на услуги. Првата услуга е да добијат конкретно кетеринг храна, која што ќе му биде порачена во нивниот дом, понатака може да добијат конкретно услуга само сервис, од нашите студенти кои што се наоѓаат учат на собата хотелско ресторанска и комплетна понуда во кој што во домакинот едноставно нема никакви обврски, ние претходно се договараме и одиме во домот или каде што е прославата и буквално местиме од чини, од прибор, храна, сервис, буквално не треба да буквално да има грижа на ништо, тоа е комплетна услуга. Со секоја нарачка над 6000 денари нашите клиенти добиваат еден келнар гратис, кој што им е на располагање од 2 часа, додава Крстановска-Василевска. Главниот кувар во кујната, Петковски Ѓорги, вели дека кетерингот на овие простори не е толку развиен и дека како факултет се трудат да го развијат истиот. До сега имавме доста успешни кетеринзи кои ги правиме согласно желбите на клиентите, додава Петковски.
BBC денови ве пристигнува во Вевчани. На 13 јануари со дел од својот новинарски технички кадар и врвна професионална техника. BBC ќе снима документарен филм за Вевчанскиот карневал и пред милионскиот аудиториум. Ке го емитува на својата програма овој светски сервис. Вевчанскиот карневал започна вчера со промоцијата на книгата од Миле Мичунович, а изложба на слики од Петре Шутиновски, а продолжува и денеска и ќе трае се до 14 јануари, кога и се палат маските. Светски познатата радиодифузна корпорација BBC денови ве пристигнува во Вевчани. Најголемата радиодифузна корпорација во светот на 13-ти со дел од својот новинарски и технички кадар ќе бидат во Вевчани. За BBC целокупниот вевчански карневал, стар близу 1500 години, се доволен предизвик да се преселат овие денови во Вевчани, да го почувствуваат духот на вевчанци, паганските и христијански обичаи под маска во славењето на Свети Васили, Василица, односно православната нова година. Вчера со промоција на книгата од Миле Дамик Нович и отварање на изложбата на слики од Петре Шутиновски започна годинашното издание на Вевчанскиот карневал. За денес е предвидена промоција на книгата «Токму кај што треба» од Крсте Шутиновски и изведба на монодрамата за Методија Антоновченто. Во недела ќе настапи Кут Дримкол. Главната музичка програма ќе се одржи на 12 и 13 јануари. На 12 јануари во 21 часот ќе настапи македонскиот бенд Супер Хикса пред полној хрватскиот бенд Прљаво казалиште. Централниот настан е традиционалната карневалска поворка, која ќе започне на 13 јануари околу 14 часот со парада на групите од Горно и Долно Мало. Дефилето во центарот на Вевчани ќе трае до 16 часот. За вечерта во 21 часот е предвидено да се одржи концерт на етногрупата Љубоња. По 23 часот ќе настапи фолк пеачката Елена Велевска. Манифестацијата ќе заврши со традиционалното палење на маските на 14 јануари. Избрани најдобрите карикатури на конкурсот «Поплава полава јавува мија», Захра Кадем Шерија Тодиран е добитникот на Златната маска на меѓународниот конкурс за карикатура «Полава полава». Одлучи жири комисијата на меѓународната културно-научна манифестација «Печалбарски денови» и Вевчанското културно лето «Вавкул 2015-та». Добитници на Сребрена маска се Луис Поло од Австралија и Маргарита Јанчева од Бугарија. На бронзената Рикардо Ферира од Португалија, Семеренко Владимир од Русија и Дору Ахинта од Романија. Сите пристигнати карикатури на конкурсот ќе бидат представени на меѓународната изложба на карикатури во јули годинава во Вевчани. Ракометна за репрезентација на Македонија синоќа на турнирот во Нант оствари висока победа над Алжир 32:20 и попладне во до 18 часот во финалето на турнирот ќе игра против домакинот Франција. Во текот на целиот надпревар нашата репрезентација имаше предност, а селекторот Ивица Обрван имаше можност да ги провери варијантите за надпреварите кои што ја очекуваат селекцијата на светското првенство во Катар. Одлично издание на македонската ракометна репрезентација, која без многу напор го надигра националниот состав на Алжир. Нашите репрезентативци извојуваа убедлива победа со резултат 32:20, полувреме 14:10. Дејан Манасков со 7 гола беше најефикасен во нашиот национален тим на овој меч. Капитенот Кирил Лазаров запиша 6 гола зад своето име, додека голманот Борко Ристовски надпреварот го заврши со 12 одбрани. Од сите наши репрезентативци, играта не ја почувствуваа само Никола Митревски и Ванчо Димовски. Уште од самиот старт, македонските ракометари започнаа фуриозно со серија од 5:1, а алжирците едноставно немаа решение ниту во нападот, ниту пак во одбраната. Некаде кон средината на првиот дел, алжирците успеа само да се доближат на минус 2, но тоа беше се што направија на вчерашниот надпревар во Нант. Во нашиот тим функционираше се, имавме цврста одбрана, расположени голмани, разновиден напад и, што е многу важно, одлична реализација од контранапади. Денеска на Мегдан ќе излеземе со силната репрезентација на домакинот Франција, која вчера ја декласираше Аргентина со 33:19. Надпреварот почнува во 18 часот. Нова победа за Ал Атијах на релито од Дакар 2015-та. Катарецот, делницата на
Антофагаста до Икике, долга 255 км, ја помина за приближно 2,5 часа, а Латијах останува водички во генералниот пласман. Покрај вестите од автомото, спортот и вести од кошарката. На синоќешната програма во најсилната кошаркарска лига беа 11 дуели. Центарот на вниманието беше насочен кон Атланта, која што гази се пред себе. Гостите победи остварија и Филаделфија над Бруклин, како и Денвер, кој триумфираше против Сакраменто, додека на останатите надпревари неприкосновени беа домашните екипи. Од нив како поинтересен го извојуваме триумфот на Голден Стейт над Кливленд. Насера Латијах со своето мини го зголеми своето водство во релито Дакар 2015, откако ја забележа третата фазна победа во само шестиот ден од почетокот на трката. Специјалната делница од Антофагаста до Икике, долга 255 км, а Латијах ја помина за 2 часа 37 минути и 18 секунди. Катарецот беше следен од неговиот главен ривал Жинијел Девилјер со Тојота, кој заврши на само 37 секунди зад лидерот во генералниот пласман. Третото место го освои актуелниот првак Нани Рома со 1 минута и 24 секунди доцнење зад победникот. Кај моторциклистите, прва етапна победа оствари португалецот од Хонда, Елдер Родригеш, со време од 3 часа 40 минути и 10 секунди. За него заврши австралиецот Тоби Прајс на второто место, а неговиот сонародник и тимски колега Пауло Консалвеш беше трето пласиран. На врвот имаше промена во корист на лидерот Жоан Бареда, иако тој беше далеко од подиумот. Шпанецот од Хонда заврши шести, но пред Марк Кома со пренос од речиси 2 минути. Шестата етапа ќе влезе во Боливија во градото Јуни, преку 321 км со почеток во Икике. Тимот на нашиот Перо Антич, Атланта Хоукс, нанижа нова победа 28-ма за нив сезонава. Лидерот на истокот славеше над Детройт со резултат 103-106 и со тоа ја прекина серијата на пистонци од 7 победи. Во седмата победа во серија на Хоукс, најдобри поединци беа центрите Ал Хорфорд со 19 поени и 16 скока и Пол Милсап со 17 кошеви. Нашиот Перо Антич на оваа средба не се најде во ротацијата на тренерот Баден Холцер. Голден Стейт му нанесе нов пораз на Кливленд со владувајќи го со 112-94. Воините во 14-тиот трим во низа на домашен терен ги предводеше Стеф Кари со 23 поени и 10 асистенции. Кај Кавси, кој повторно играа без својот лидер Леброн Джеймс, најефикасен беше ново дојденецот Джеар Смит со уфрлени 27 поени. На преостанатите 9 надпревари беа постигнати следниве резултати. Индијана го совлада Бостон по продолжението со резултат 107-103. Филаделфија на гостински терен минимално славеше кај Бруклин со 90-88. Нью Орлеанс беше подобро од Мемфис со 106-95. Оклахома Јута 99-94. Вашингтон Чикаго 102-86. Актуелниот шампион Сан Антонио без својата голема тројка на домашен терен беше поуспешен од Феникс со 100-95. Денвер на гостински терен го совлада тимот на Сакраменто со 118-108. И во последниот надпревар синоќешната НБА понуда, Лейкерси без Коби Брајант беа подобри од Орландо со 101-84. Утре ќе биде сончево со мала домерена облачност и релативно топло, со дневна температура помеѓу 7 и 15 степени. Кон крајот на денот земјава ќе потпадне под влијание на нов влажен бран, кој што ќе предизвика врнежи од дошт. Овие врнежи од дошт во понеделник на повеќето места ќе преминуваат во снег, проследен со засилен северен ветер и нагло паѓање на температурата. Ќе се формира и нова снежна покривка, особено во западните делови од земјава. Во дневников следува од ВМ Метео.
Почитувани, на телевизија О2 го следивте првото издание на Дневникот. Останете на оваа фреквенција. Пријатна вечер ви посакува екипата на телевизија О2.